Паранормални активности во Штип. Имено по 20 години се појавил камен на место каде имало нешто ветено, но не и сторено. Пред каменот ја пративме нашата Јелисалфета. Да погледнеме. Мене стварно морници ме лазат од местава, ама тоа е, ќе позборуваме со портпаролот на општината, господинот Стефан Мешков. Ќе ни кажете нешто малку повеќе? Да, секако. Видете, оваа локација е доста позната на штипјани, едно 20 години. Тука требаше да има универзална спортска сала. Ма кај е? Е, дека е, де? Дека е. Ние поставиме темел вака и почекаме едно 5-6 години и не се фана темелот. И затоа решиме да биде затворен базен. И затоа викнаме поп да го освети местото. Викнаме и оџа исто така, за да биде и рамковно застапено. Може поп. Нечестивиот да го напушти ова тло! Во името на думпот и гумпот, ако нема потреба овде да се гради, ние ќе направиме базен! Дора бака им напушти сатано! Напушти сатано, дора бака им на шалла да шалла бана хеја на ха! Може сега да поставите камен темелник. Попе, може една изјава? Може. Ова шо е? Ова се мрачни и зли духови. Овде каков темел и да се поставил во минатото, ништо не никнало, ништо не се изградило. Магија и клетви? Мислите? Многу полошо од тоа. Овде се замешани многу корумпирани политичари. Па зашо пеете, бе, попе, тогаш? Земи ме, на ова тло направи базен. Онака како да има нешто што се дешава, да се, мислам, се вежба и гласот и тенорот и све. А базенот? Базенот е супер. Ние сега ќе го отвориме на пролет, горе у викендица кај што ми у Чешерсандево. За децава, нели? Они многу па му се радуваат на базенот, се по цел ден. Руките онакви набабрени, им викам, излези. Одлично срочено, но ќе морам да ве прекинам. Кузман бара итно вклучување. Кузман, повели. Господине, господине, почекајте, ве молам. Господине, господине. Што, господине? А, веќе сте научиле македонски, така? Таму бев. Ми нудеа 300 евра. Ја во Африка земам 850 и осигурен забите ги би правил на тие истите пари. Не ми викате господине. Ама зошто си одите сега? Затоа што тука нема ни еден африканец. Сите се бели. Расисти сте. Ама, господине, почекајте, ве молам. Господине, почекајте. Господине, уште едно прашање, господине. Ве молам, почекајте. Ве молам, господине. Ете, студио во Македонија африканците издржуваат 15 до 20 минути. Зошто? Чекај! Врати се! Ни број не ми остави! Врати се! Чекај! Ме! Студио.